Од денес полицијата поблиску до граѓаните ќе биде и во Виница. Проблемите од безбедносен карактер виничани ќе може да ги кажат лично и брзо на полицискиот службеник, кој секоја среда ќе биде присутен во Центарот за превенција сместен во просториите на општинската зграда. Во денот кога општината има приемен ден, односно кога градоначалникот има приемен ден, во исто време овде ќе биде и полициски службеник и со кој граѓаните ќе можат да поразговараат доколку има проблеми од безбедносен аспект. Виничкиот е шести центар за превенција отворен во источниот регион, а истиот е дел од поголем проект кој го спроведува секторот за внатрешни работи Штип. Општата цел која сакаме да ја постигнеме со реализација на овој проект е да ја подобриме безбедносната состојба на подрачјето на сектор за внатрешни работи Штип, а посебната цел која ќе ја постигнеме со овој проект е градење на позитивните односи и довербата помеѓу полицијата и граѓаните. Во наредниот период исто така ќе свикаме и советодавна група на граѓани на која ќе ги поканиме сите претседатели на урбаните и на месните заедници, значи со цел да ги запознаеме и нив со реализацијата на овој проект во нивната средина каде што живеат, да ги запознаат нивните граѓани. Реализацијата на овој проект е продолжување на успешната соработка меѓу полицијата и локалната самоуправа во интерес на граѓаните. Во повеќе области, во повеќе институции, во соработка со полицијата, имаме реализирано различни проекти, почнувајќи од детската градинка, основното и средното училиште, така да очекуваме и во наредниот период да ги пресретнеме проблемите пред тие да се случат. Претходно центри за превенција добија Штип, Кочани, Делчево, Зрновци и Облешево.